Почитувани граѓани, денеска од убавиот Демир Хисар ја започнуваме кампањата „Најдоброто за мојата општина“. Кампања полна со решенија, со идеи, со најубавите македонски есенски бои, со слух и осет за вашите потреби. На овие избори, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата ја има најдобрата понуда на домашната политичка сцена. Најдоброто носи јасна идеја и јасен план за развојот на секој град, на секое населено место, на целата држава. А од друга страна, ДПМНЕ, огромна неизвесност, ризик, опасност и закана за враќање во темното минато. Нашата најдобра понуда значи постојано отворена комуникација помеѓу градоначалникот и вас, граѓаните, но значи и заедничко одлучување. Најдобрата понуда значи зелена агенда како врвен приоритет, брз локален економски развој и инфраструктурни инвестиции во сите општини и региони за рамномерен развој. Голем дел од општините во изминатите 4 години беа предводени од СДСМ. Работевме посветено, вредно и напорно. И таа силна динамика мора да продолжи. Служењето на граѓаните продолжува, а победата на овие локални избори ќе биде потврда и за политиките на централно ниво. Изборот на најдоброто на овие избори ќе ја повтори определбата на граѓаните да живеат во модерна европска земја, пријател на регионот и светот. Овие избори се важни и за неодговорната опозиција да не добие можност повторно да прави штета на локално ниво. Почитувани граѓани, на 17 октомври вие одлучувате. Со вашиот глас избирате заедништво и развој, наспроти поделби и минато. На 17 октомври бираме отворени општини, ваши, наши. Убеден сум дека и овој пат ќе направите мудар избор и ќе одберете да продолжи развојот, да продолжи напредокот со СДСМ и коалицијата. Во Демир Хисар победува најдоброто со Стевче Митревски. Во цела држава победува најдоброто со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам.